Ова тема е жешка тема. Како што беше жешко време и уште трае, да кажеме, оваа седмица, невообичаено, ја насловив како каква ти е мерката? И не станува збор овде за тоа дали се правиш енглес, што викаме ние, знаете, пошто нели тие се посебни за се, па и во мерните единици се посебни, енглес или амер, да кажеме така. Значи, они како мерат во инчи, во јарди, во мили и така натаму, па галони, место литри, таму што ти ја знам, да се нешто се посебни. Да. Во многу нешто. Затоа велиме ние, барем таму на истокот, не се прави енглес, кога се правиш нешто, сакаш се направиш посебен. Тие кога ќе расплачат некоја мајка или кога ќе расплачат некоја дете, кое што му ги убиле родителите, за нив е тоа оправдано, значи не е проблем, а некој друг, ако го стори тоа, е тоа што не е оправдано. Еве ви го двојниот аршин, или што велиме, или двојните стандарди. Во многу нешто се посебни, меѓутоа не се тие тема. Каква ти е мерката? Значи, мерките се унифицирани, да речеме, кај нас, барем, односно, кај поголемиот дел од светот. И, да речеме, нема потреба јас да го чекам лимарот, сега поврзувам малко се едно мало моја искуство од минатите денови, не е битно, да го чекам лимарот да ми земе мерка за кјумците, колку да биле, што да биле, да ги наместам кјумците на кјумбето моја дома. Затоа што за него метарот е исто како и за мене метарот. Ја ќе одам, ја ќе си измерам, ја ќе си земам, има парчиња, разни парчиња од 25, од 30, од 50, од 100 сантиметри, па ја ќе си ги наместам кјумците. Значи, сакам да кажам, метарот е метар. И за него, и за мене, значи тоа е таа мерката. Од неодамна зборувавме за нова катедра, мислам сме зборале, сме дошле до идеи, и сега да речеме, еве, јас ќе дадам предлог еден овде. Седуми се сантиме овој дел, предниот дел од катедрата. Значи, минимум 70 сантиме треба да биде, широка да кажеме. По можност пак дрвена, значи да не биде стаклена. А 70 сантиме, добро, од страната не се гледа, барем 70, може и 80, за да не гледате, сега дали ми се прекрстени нозите позади, имам навика или не знам што правам. Така да, тоа не е битно. Меѓутоа, мерката си е мерка. Еве, ако вие сакате да проверите овде, 70 сантиме, значи 70 сантиме и за вас и за мене. Така? Сантимот е сантим. Да отвориме сега во Јован, 9 глава. От тука ќе стартуваме. Овој пример го спомнавме и минатиот пат во еден друг контекст. За слепиот од раѓање, кој што го истерале од синагогата, од како бил исцелен. Че ајде да видиме сега какви ни се нам мерките во една друга област, во духовната област. Какви биле мерките на одредени луѓе во Библијата? Дали некој имал двојни аршини, двојни стандарди и така натаму и така натаму? Јован 9 глава ќе читам од први стих. И кога заминуваше, виде човек слеп од раѓање. И неговите ученици го праша: Рави, кој сгрешил, тој или неговите родители, та се родил слеп? А Исус им одговара, оној познат одговор: не сгрешил ни тој, ниту неговите родители, туку за да се пројават Божите дела врз него. Што верувале евреите во тоа време, па со тоа биле задоени на некој начин и учениците? Знаете што поставуваат прашање овде? Малку чудно е да веруваш дека некој сгрешил, заради тоа што некој сгрешил се родил слеп.
кога го направил гревот? Пред да се роди, вероятно. Меѓутоа, во Талмудот се вели, нема смрт без грев, ај тоа некако и да стои, и нема страдање без вина. Меѓу евреите, Елен Вајт вели во Копнажот, меѓу евреите постојало верување дека гревот се казнува во овој живот. Секоја несреќа се сметала како казна за некое лошо дело, што го сторило оној што страда или неговите родители. Вистина е дека сите страдања произлегуваат од престапот на Божиот закон. Тоа е факт, тоа е вистина. Но, оваа вистина се изопачила. Сатаната, зачетникот на гревот и на сите негови последици, ги наведува луѓето да мислат дека болеста и смртта доаѓаат од Бога, како казна, произволно наметната поради гревот. Затоа човекот што го снашла некоја голема неволја или несреќа, носел и додатен товар, зашто бил сметан за голем грешник. Че ако некој е болен, ако се родил, не знам, инвалид или било што, уште и тоа му стоело над глава во тоа време, дека е голем грешник, затоа е тоа со неговиот живот. Значи, по оваа некоја логика, барем во последно време, според она што беше актуелно, кај нас најголеми грешници се оние со цистична фиброза, да речем. Па и тукави грешници што треба да чекаат, умирајки, да чекаат соодветен лек за нивната болест. Рабините сметале дека казната доаѓа според одредена мерка, според самиот грев дори тоа. Значи како некоја карма, знаете. Пример, на Самсон, пошто му шетале многу очите, па останал без очи. Авесалом се гордел со својата коса, знаете, бил лепотан. Се гордел со својата коса и неговата коса била кобна. Се закачил, знаете, на оној даб со косата. За да потоа што? Јоав, не, првен му забил три стрели во срцето, што се толкува како, тоа го толкуваат, значи, евреите, што се толкува со тоа дека ги украл срцето на Давида, срцето на судот на правдата и срцето на Израел. Три срца украл, па затоа во неговото срце биле забиени три стрели, за да потоа Јоав прати 10 луѓе за да го докрајчат. Е, тоа е заради тоа што се заплеткал со 10 наложници на татка си, конкубините. Значи, се некако се има, знаете, подмерка, доаѓа казната за гревот. Така верувале. Се сеќавате на пријателите на Јов, кои што дошле ко бејаги да го утешат, меѓутоа, што била главната мисла на сите нив? Дека сгрешил, веројатно нешто е грешен, па затоа го снашли тие неволи. А од друга страна, Господ баш преку книгата на Јов сакал нешто друго да покаже, дека страданите доаѓаат од сатаната. А дека Господ во својата милост само едноставно користи начин како да едноставно сето тоа биде на благослов, да кажем, ете, на оној кој што страда и да ги изведе работите како што треба. Заради овие сваќања евреите всушност го отфрлили Исуса меѓу другото. Сеќавате на стикот од оној месијански, она месијанска глава Исаја 53, четвртиот стих Исаја 53:4. А тој ги понесе нашите болести, ги зеде врз себе нашите болки, тоа беше вистината, а тие што? Додека вели ние сметавме дека Бог го бие и го понижува. Дека Бог го казнува, проклете оној кој што виси на дрво. Заради тие нивни сваќања еве докај дошле дури Исуса го отфрлиле. Не е можно да е овој месијата, не е можно да е овој од Бога кога видите како пострада, значи. Веројатно е грешник. Па и на самиот слеп се кавате ми на тој пас зборувавме што му велат црковните водачи. Ти толкав грешник, ти на нас ки ни кажува. Значи, зошто му велат? Па си се родил слеп, значи ти си грешник.
И сега го наведовме и тоа. Како може човек да сгреши пред да се роди? Значи, за нас тоа е воопшто не стварно. Значи, дори веруваме дека и тоа е така библиски, дека се до возраста кога на детето му се смета, не му се смета за нели, свесно дека нешто прави, не Господ не ни смета дека тоа е грев. Затоа и не крштеваме мали деца, за разлика од католиците, нели, може би некои други. Но како тоа сега во утробата, каде сгрешили? Може да сгреши, еве, да речеме некој, па да се роди како резултат на тоа слеп или шо, во некој друг живот. Евреите за тоа, рабените имале и за тоа, што да кажат, имале пример, сметале дека може да се стори така наречен или пренатален греф, да речеме во Битие 25.22, ако читаме, познат стих, Битие 25.22 е како пример. Стана збор за Ревека, знаете, ќе роди близнаци, Исав и Јаков, но 22 стих вели, но децата се судрија така во низината утроба, што таа извика, ако е така, зошто да живеам? Уште во низината утроба се судрија и рабините сметале дека Исав направил греф уште тогаш. Знаете, Исав е оној кој што е малку така попргави од ова она, и сега тука не знам што правил, се тепал изгледа со Јаков, што правиле во утробата на Ревека, и затоа ете направил греф уште во утробата. Или моментот неговите родители веројатно сгрешили, или тој, или родителите. Сега и тој, и учениците го поставуваат како прашање, значи тие биле задоени со тоа. Еве сега една за секојаш може да ни стане јасно, некојаш често пати сме се прашувале околу ова, има одговор за се. Излез 20 глава, значи тоа е втората заповед, каде што јасно се вели, излез 20 глава, или втора Мојсиева 20 глава, 4 и 5 ке читам. Неке си правиш резан лик, ниту некаква слика на она што е горе на небото или долу на земјата или во водата под земјата. Неке им се поклонуваш, ниту ке им служиш, зашто јас, Господ твојот Бог, сум ревнив Бог. Ја посетувам неправдата на татковците, на оние кои ме мразат, на децата до третото и четвртото поколение. И сега, според ова што испоѓа, дека синовите, внуците, дори до третото и четвртото поколение, ќе ја сносат казната и вината заради гревовите на татковците. А ако читаме Езекијел 18 глава, знаете, Библијата не се противречи самата на себе, но во Езекијел 18 глава е што вели? Удоаѓа слово на Божиот пророк Езекијел и во првиот стих уште вели Езекијел 18.1, ми дојде Господово слово, зошто вие употребувате во Израел пословицата татковците јадеа кисело грозје, а на синовите забите им фаќаа оскомина? Животот ми мој, говори Господ Бог, никој од вас нема веќе да ја повторува во Израел таа поговорка, затоа што не е точна, не се базира на вистина, зашто сите животи се мои, како животот на таткото, така и животот на синот. И еве, оној кој ќе сгреши, тој ќе умре. И подолу, ако читаме во истата глава, 20 стих, појасно не може да биде, оној кој ќе сгреши, тој и ќе умре. Синот нема да го носи татковиот греф, ни таткото синовиот греф. Врз праведникот ќе биде неговата правда, а врз безбожникот неговата безбожност. Како да ги усугласиме овие два моменти, Елен Вајт не одговара на тоа. Ако читате, затоа велам, кога читаме Библија е редовно или кој како има навика, отворите и дух пророќство. Значи, ете, за джабе не ни е дадено. Елен Вајт, кога коментира на втората заповед, еве што запишала. Неизбежно е децата да страдаат и да ги сносат последиците на престапот на своите родители. Неизбежно е последиците да ги трпите. Тоа е неизбежно. Но, децата нема да бидат казнети за гревовите на татковците, освен ако и самите учествуваат во нив. Е сега како? Па меѓутоа, вели, обично е случај децата да ја следат патеката на своите родители. Знаете, склонности, наследени и така натаму. Обично е така. Синовите стануваат соучесници во гревовите на своите татковци
и според законот на наследувањето, а и со самото тоа што го следат нивниот пример. Еве лошиот пример, да кажеме. Лошите склоности, изопачениот апетит, пропаднатиот морал, како и телесните болести и изопаченоста се пренесуваат како наследство од таткото на синот или на керката до третото и до четвртото колено. Оваа страшна вистина треба да има силно влијание врз луѓето за да ги одврати од грешниот живот. Значи, што забележуваме овде? Не дека синот ќе одговара за гревот на таткото, туку тој самиот заради тоа што ги има тие склоности, ако им се оддаде на тие склоности, па тргне по истиот пат, тогаш ќе одговара за своите грешки, а не за гревовите на своите родители, на таткото или мајката. Ова е сосема логички и исправно според она што го веруваме. Јасно ли? Јасно, не? Сосема е јасно. Значи, генетика е во прашање овде, како тоа Елен Вајт го објаснува, иако немала поима за тоа, ама наследство се знае. Во таа смисла, и ако читате во копношот на вековите, баш сега ми се навраќам на онаа тема, што Часлов ја држеше и порано сме зборувале за Христовата природа. Значи, Исус ја зел таа човечка природа после 4000 години, значи наследство, цело наследство на опаѓање на морал, на се, на гревови, на што ти не. Ако ја земете лозата таму, Исусова, ќе видите откај потекнува. Зошто се спомне таму Рава, Рута, така натаму и така натаму. Давид, да. Значи, тоа е тоа. Значи, е сега, ако имате погрешни мерила за некои работи, погрешно ќе си ги гледате и толкувате. Евреите како гледале на нештата. Значи, не мора да значи, може би некојаш Господ дозволува некој состојби, ама не смееме да кажеме, аха, еве тоа му се случува затоа што е грешник, затоа што не знам вака направи, затоа што така направи или било што. Ако знаеме некои моменти да кажеме од животот нечии. Е сега да отворим во Лука 13 глава. И тука имаме еден пример во Евангелијата. Лука 13 глава. Покајање или погибел, насловот е овде во Константинов, од први стих. Во исто време дојдоа некои и го известија за галилејците, чија крв Пилат ја измеше со нивните жртви. Значи Пилат екзекутирал некои галилејци, доека принесувале жртви и веднаш овие доаѓаат и му кажуваат на Исуса. Тој одговори им рече, мислите ли дека тие галилејци беа повеќе грешни од сите други галилејци, па зошто така настрада? Заради тоа што имаат повеќе гревови од другите, па затоа така настрадаат. Зошто настрада турскиот народ или не знам било какви несреќи, зошто страда украинскиот народ? Не можеме да кажеме, ние сме, нашите мерки се многу далеко од мерките што ги има Господ. И може само да нагаѓаме, може да си предпоставуваме, меѓутоа, еве Исус што одговара, мислите ли дека тие галилејци беа повеќе грешни од сите други галилејци, зошто настрадаа така? Не ви велам, но ако не се покајате сите, ќе загинете така. Чим се обраќа со онаа вест, која што била актуелна вест и што ја проповеда Јован Крстител, покајте се. Ако не се покајате, без покајање нема спасение. Или мислите дека оние 18 души врз кои падна Силоамската кула и ги уби, беа повиновни од сите луѓе кои живеат во Јерусалим? Не ви велам, но ако не се покајате, сите ги загинете, така, повторно истата порака. Човечки, ние сме луѓе, нешто што ќе чуеме нешто и спремни сме да измериме, така да кажем. И нешто ќе сгрешиме. Некогаш ќе видиме нешто, и сега тоа е малку поверодостојно, да кажеме, од слушнатото, ама не е така како што изгледа, како што се гледа. И пак најчесто ќе изгрешиме. И не ни доаѓа паметот. Значи, судиме според расположивите информации што ги имаме, што ќе чуеме, што ќе видиме. Значи, кој станува збор за мерки, всушност станува збор за суд. Сетте се на мерачка, трскаво откровение и така натаму.
Значи, кога зборуваме за тоа какви ни се мерките, зборуваме за тоа каков е нашиот суд, нашето расудување. Човечко, обично е надворешно, се задржува на надворешните нешта. Ај сега да читаме Исаија 55 глава. Исаија 55. Осми, девети стих. Зашто вашите мисли не се мои мисли и моите патишта не се ваши патишта? Слово е Господово. Небото е високо над земјата, така моите патишта се над вашите патишта и моите мисли над вашите мисли. Како Бог гледа и просудува е многу по-различно од тоа како ние гледаме и просудуваме. Начинот поразлишен. Затоа, она главна мисла што ќе ни биде низ овој дел од оваа тема и вечерашниот, е, ако сакаме да донесеме исправен суд, треба да се ускладиме со неговиот суд, со Божиот. И ќе видиме како е тоа можно. Псалм 25. Осми, девети стих. Господ е благ и праведен. 25. Псалм, 8-9. Господ е благ и праведен, затоа ќе им покаже пат на грешниците. Тој ги води кротките во правда и ги научува кротките на својот пат. Чи да, неговите патишта се многу над нашите, ама овде стихот вели дека ќе го поучи грешникот на својот пат, на патот, на вистинскиот пат. Ама тој грешник треба што? Кој критериум да го исполнува овде? Што вели? Деветиот стих, значи. Кроток. Или, со други зборови, понизен. Покорен, добро, понизен. Понизните и кротките се тие кои што можат да се ускладат со Божиот суд. Горделивиот, ти не можеш да го натраш да го смени судот. Ти не можеш, а не па Господ. Мислам и Господ не може, затоа што па он па има сила, ама многу повеќе ја почитува словната волја од мене и од тебе. Тој е во право, тој кога ќе каже е така и точка. Па ти што сакаш прави? И сега да го видиме Исус како пример. Исус во својот живот, каков пример не оставил, како тој ги просудувал нештата. Јован 5 глава. Триести и 31 стих. Јас ништо не можам да правам сам од себе, како што слушам, така судам. Па нели не е веродостојно тоа што ќе го чуеш? Па и дори тоа што ќе го видиш, може да биде неверодостојно. Но што вели понатаму? Значи, како што слушам, така судам. И мојот суд е праведен, зашто не ја барам мојата волја, туку волјата на оној кој ме прати. Ако јас сведочам сам за себе, мојото сведочство нема да биде вистинско. 19 стих, да се вратиме. А Исус пак во одговор им рече, вистина, вистина ја велам, синот не може ништо да прави сам од себе, ако не види што прави таткото, зашто оно што го прави таткото, исто да го прави и синот. Значи, што заклучуваме од овие стикови? Синот слуша и гледа, или добива информација од кого? Од таткото. Оној кој што знае се. Значи, ја можам да видам некои работи од овој агол, другиот ќе ги види од другиот. Значи, не можеш да ги имаш сите факти во раце, па за да ти пресудиш како што треба. Ама Господ знае. Господ најдобро знае и Господ, неговата мерка е најточна. Затоа Исус праведно суди. Слуша, и ако слуша, и ако гледа,
Тоа е од она што таткото ќе каже како ќе пресуди, каква информација тој ќе му даде. Сега може да кажем, ели Исус беше Бог и во тело, меѓутоа знаеме дека се откаже од некои атрибути. Ги познаваше срцата на луѓето. Да, во ред, меѓутоа сепак тука сака да ни покажат овие стихови и мноштво други кај што Исус само од себе не прави, значи таа заедница негова, таа зависност негова од Отецот, каква што треба да биде и нашата, за да ни даде нам пример. И еве во контекст на ова, навистина, совршено се вклопува. Значи, за да пресудиме како што треба, треба да добиеме доверливи информации. Знаете, денеска во ова време кога дори по школите, мислам, дека почна сега да ги учат децата од мали, да препознаваат што е фейк нјуз, што е вистински. Е пак водење како што сакаат да ве водат оние кои што ја креираат реалноста во овој свет, како што реков на почетокот, двојни аршини, кои што од таму далеку се гледаат, значи не треба да бидеш многу паметен за да сватиш дека некој има двојни аршини. Према едниот вака, према другиот онака. Господ не е таков, кај Господа нема такво нешто. И, еве, како што гледаме, Исус имал контакт со Отецот постојан и затоа и добива доверливи информации од Него, точни информации и затоа и можел точно да пресуди. Исаија 11 глава, пророчки стихови исто за Месијата. Што велат овие стихови? Исаија 11. Само третиот ќе опрочитам, па после во контекст ќе читаме. Господовиот страв ќе го вдахне, не ќе суди според виденото, нити ќе пресудува според чуеното. Че ова се зборови што се однесуват на Исуса. И сега да читаме од првиот стих. Значи, нема да суди според виденото и чуеното. Според она што го гледа со човечки очи како нас, значи, или ќе го види со човечки очи како ние што можеме да видиме. Од првиот стих што вели? Ке изникне фиданка од јесеевите пеношки. Еве, од овде гледаме дека станува збор за Исус. Стебло ке никне од низиниот корен. Господовиот дух ке почива на него. Ова е многу битен момент. Господовиот дух ке почива на него. Дух на мудрост и на разум, дух на совет и на сила, дух на знаење и на страв. Што се носи Духот Свети, какви се привилегии човек може да има кога има Духот Свети. Знаење, мудрост, страв, стравопочин, совет, сила. Господовиот страв ќе го вдахне, не ќе суди според виденото, нити ќе пресудува според чуеното, туку ќе им суди по правда на бедните и прав суд ќе им изрекува на бедните на земјата. Со бичот на своето слово ќе го шибне силниот, а со здивот од устата ќе го убие безбожникот. Тој со правда ќе ги препаша бедрата, а во верност страните. А со верност страните. Значи, не како ќе видиш и како ќе чуеш, туку како Господ ги гледа работите. Неговата мерка е прецизна, а ние треба да ја усогласиме нашата мерка. Зошто го велам ова? Знаете, точно дека не треба да судиме. Тоа е факт. Тоа мислам дека е зацртано. Меѓутоа, зашто не спрема Господ нас? Е, зошто овој праве зборуваме? Зашто не спрема? Што пишува во Откровение? Ке дојме до тие стихови. Дека што? Да? Што ќе бидеме за време на тие 1000 години ние? Порота. Ајде, суди, ама поротата да кажем. Ние сме во поротата и тие судат. Тоа во нашиот систем го нема, мислам, дека не е застапено. Или ако има порота, има символичко значење. Може знае Олгица повеќе, ама во американско тло е поинако. Значи, поротата ја одредува вината, а судијата казната ја изрекува. Значи, има многу битно значење поротата. И сега ние, ако не ги усогласиме нашите мерки со Божиите, нема да бидеме подобни за во таа порота. Апсолутно не. Зарем Господ ќе си дозволи тамо да стави, ве сега, само така гледајте, не. Знаеме тука дека нема никој да се најде тамо, не покаян и така натаму, ама само така гледајте. Ке стави Господ во неговата порота некој кој што криво мери, се прави енглез, да кажеме така. Мислам, тоа е онака
И Енглес да дојде да ја измери ова, ќе го измери во инчи, ама кој ќе претвориме во сантиметри, пак ќе биде седумдесет. Значи не, тоа е само друга мерна единица. Ама да имаш криви мерки, значи тоа е веќе нешто друго. Седумдесет сантиметри, некој ќе ти каже, не е седумдесет. Значи, Светиот Дух почива врз него. Тоа е многу битен момент што го забележавме во Исаја 11 глава. Дела 5.32. Дела 5.32. Кој може да го прими Светиот Дух? Еве, меѓу другото, мислам и верувам дека дел од нашите молитви, и тоа би требало поголем дел од нашите молитви, да бидат да за излевање на Духот Свети. Нам ни треба и сила, и мудрост од него, и се што читавме ова што го имал Исус, имајќи го Духот Свети. 5.32 дела, што веле овој стих, ние сме сведоци за тоа и Светиот Дух, кого Бог им го даде на оние кои му се покоруваат. Кој ќе го прими Светиот Дух? Оние кои што ќе му се покорат. Оние кои што се понизни, кротки, значи дозволуваат да бидат поучени. Знаете, сега ми доаѓа една од оние мислите, што ми доаѓаат на Facebook чат пат. Ако постојано во животот мислиш дека секојаш си во право, никад ништо нема да научиш. Точно ли е тоа? Точно е. Значи, ти се знаеш, ти си. Нема шанси. Ти си тука закопан, значи ти ништо не можеш, не можеш да мрднеш понатаму во животот. Ако мислиш дека се знаеш. Значи, Светиот Дух го примаат покорните, понизните, кротките. Јован 8 глава, значи оние кои што се спремни да учат, да бидат водени од тој дух, а не ние, замислите си, некои сметаат дека еве, цели верски заедници имате, некои сметаат дека они можат да го водат, да го раководат Светиот Дух. Како тоа? Како тоа? Па тоа е дел од Божеството. Како тоа? А вие, човек, смртник, грешник, такво нешто, нема шанси. 8 глава Јован, ајде, уште сме кај примерот Исус, 15 до 18 стих. 8 глава Јован, Евангелие по Јован, 8 глава, 15 до 18. Вие судите според телото, значи надворешно, по очите и така натаму. Јас не му судам никому. И ако и судам, мојот суд е вистински, зашто не сум сам, туку јас и мојот татко кој ме прати, е повторно таа заедница, таа зависност од таткото. И во вашиот закон пишува дека сведоштво на двајца луѓе е вистинето. Пееве, ние сме двајца. Значи. Јас сведочам за себе и мојот татко кој ме прати, сведочи за мене. И сега во седмата глава се префрлиме во Јован. Има тука подолг текст, ќе очитам сепак, пошто јунака сме во два дела ќе ја поделиме. Од 14 стих ќе читам Јован, 7 глава од 14. Исус наспроти јудејците во овој случај. Стана збор за празникот Сеници, мислам дека беше, и кога празникот веќе се преполови, 14 стих, Исус отиде во храмот и поучуваше. И затоа јудејците се чудеа и велеа, како ги познава овој писмата, кога не учел, не учел во рабинските школи. Тогаш Исус им одговори, рече, мојата наука не е моја, туку на оној кој ме прати. Дали гледа нешто, дали слуша, дали суди, дали наука изнесува, сето тоа е од оној кој што го пратил, од Отецот. Ако некој сака да исполнува неговата воља, ова е многу битен момент, ако некој сака да исполнува неговата воља, ќе знае дали наукава е од Бога или зборувам само од себе. Значи, ова е од аспект на тоа, ако сте како слушатели, па слушате некого, да познаете дали зборува од Библијата или пак нешто самиот од себе си зборува, си измислува. Многу е битно да вие сакате да творите Божијата воља. Ако сакате да творите Божијата воља, ќе препознаете дали тоа е од Бога или не. Ако не сакате, тогаш вие сте подложни на многу измами, значи можете да паднете во заблуди. Кој говори само од себе ја бара својата слава, а кој ја бара славата на оној кој го пратил, тој е вистински, во него нема неправда. И сега вели, зар Мојсеј не ви даде закон, но никој од вас не го исполнува законот, дори Мојсејот.
Зошто сакате да ме убиете? Народ одговори, бесев од тебе, кој сака да те убие? Исус во одговор ми рече, направив едно дело и сите се чудете. Алудира на пета глава Јован, тамо кој исцелува еден човек. Затоа Мојсиј ви го даде обрезанието, некако тоа да е од Мојсија, туку од татковците, па вие во сабота обрезувате човек. Често пати се спорил, често пати Исус со евреите немале иста мерка околу саботата и околу тоа што треба и како треба во сабота. Често пати, ова е еден момент. Значи, вие, ако осмиот ден, според Мојсиевиот закон, ако осмиот ден се паѓа во сабота, вие ќе го обрезете детето. А јас не можам да исцелам цел човек, значи, да, како што вели подолу. Ако човекот се обрезе во сабота, за да не се наруши Мојсиевиот закон, зошто се лутите на мене дека исцелив цел човек во сабота? Не судете под надворешниот изглед, сега им вели, туку судете праведно. Мерките не им се уклопуваат. Како сега можеш да обрезиш човек во сабота, а не можеш да го исцелиш? Не суди според надворешноста, не суди според свој памет, да кажам така, или како тебе ти изгледаат работите, туку праши го Духот Свети, праши го Господа, што е и како е. Многу често пати, знаете, дури некои работи, кога некој ја дискутираме некои теми, дури немаат ни здрава логика, вака, која ќе размислиш, човечка здрава логика немаат. Не можеш да ги испофаќаш конците, да кажеме, на некои работи, а камо ли да, нели, нешто, ако е подлабоко, а секако кога стана збор за духовни нешта, треба духовно да ги размислуваме. Така да, навистина, треба да бидеме предпазливи со нашите мерки, тоа е пораката. И мораме да ги израмниме сите свои мерила според неговите. Затоа што, како што кажав, ние ќе бидеме дел од порота, кој што треба да суди, да им суди на оние кои што нема да се спасат и на ангелите, на паднатите ангели. Замислите си, ќе им судиме на ангели. Ако се биде кој што треба со нас. Еве да прочитаме тука негде, ќе превршиме Откровение 20 глава 4 стих. Откровение 24. И видов престоли и на оние кои седеа на нив им беше дадено да судат. Значи им беше дадено да судат. Право да судат. И душите чии глави беа исечени заради сведоштото за Исуса и за Божито Слово, кој не му се поклонија над зверот и неговиот лик, и кој не ја примија ознаката на своето чело и на својата рака, тие оживеа и царуваа со Христа 1000 години. 24. Овие во поротата, сите оние кои ще ги бидат спасени, кои ще ги бидат дел од таа порота, тие биле водени преку Духот Свети, тие го имале Духот Свети. Уште овде, нормално, и биле вдъхновени од Духот Свети во својот живот. А, знаеле се, научеле да ги израмнат мерките, да немаат двојни аршини и така натаму, да мерат како што Господ мери, и затоа се нашле таму. Само еве да прочитаме уште неколку стиха во Прво послание до Коринќаните, познати стихови. Прво послание до Коринќаните, 6 глава. Од 1 до 3. Смее ли некој од вас, ако има спор против друг, да се суди пред неправедните, а не пред светите? Или не знаете ли дека светите ќе му судат на светот? И ако вие ке му судите на светот, не сте ли достојни да судите во сосем мали спорови? Не знаете ли дека ке им судите и на ангелите? А колку повеќе тогаш работите во животот? Значи, ако ние се спремаме да бидеме дел од таа порота, да им судиме на ангелите,
Па што е проблем за нас некои ситни спорови да не ги решиме како што треба и на најдобар можен начин? Ако бидеме водени од Духот Свети, секако дека ќе ги решиме. Значи, ако ги ускладиме нашите мерки според Божите, меѓутоа, најчесто во спорови на оваа земја, ете некој можеби нема да го добие наследството ради лукавост на некој и така натаму, некој друг ќе плаќа некои туѓи долгови и така натаму и било што. Значи, како и да е, значи секој сака и си мери според своја мерка. Едниот вака мери, другиот онака мери. Па оди фати му го крајот. Значи, тешко нас ако останаме со тие мерила. Еве само да прочитам дело од еден цитат кој што и вечер ќе очитаме, меѓутоа еден дел. Како тоа често пати знаеме да запаѓаме во неволи, затоа што имаме погрешни мерки, гледаме надворешно, па судиме според нашиот ограничен ум. Ке читаме вечер така и некои цитати околу фарисеите, затоа што се класа на луѓе кои што одударат во Новиот Завет пред се, на луѓе кои што едноставно имале толку многу погрешни мерила. Вели, ние не можеме да го читаме срцето. Господ не ни дал такво нешто и фала му на Бога што не ни дал. Ако беше, ако имавме таква некоја способност, што ке беше од нас, не знам. Ние не можеме да го читаме срцето. Бидејќи сме и самите грешни, е, затоа не ни е дадено, не сме во состојба да им судиме на другите. Смртните луѓе можат да судат само врз основа на надворешноста. Единствено на Бога, кој ги познава тајните мотиви на делата и секогаш постапува нежно и сожаливо, значи тука е многу битно и вечер ќе зборуваме за тоа како постапувате во такви ситуации, значи како Господ постапува, значи тој ги знае мотивите. Тешко нас, значи ако ние ги знаевме па мотивите на нечи, значи ние ќе направиме доволен циркус со тоа што ќе видиме само нешто и ќе си креираме некој филм во главите и ќе судиме како што не треба, а камо ли па да ги знаеме и мотивите, а упа тоа ќе го речеме, мислам, не знам што ќе му направиме. Замислете си да често пати ќе ви дојде во памет и речете се, а овој ми посакува Божи благослов, ми фаќа рака или не знам што, а кој знае се, пошто имате некои предрасуди или отпорано нешто се спречкале, ми прави лице или ова или оно, тоа си, предпоставките ваши, а камо ли да ги знаете па вистинските мотиви? Меѓутоа Господ тоа не ни го дал. Значи, единствено на Бога, кој ги познава тајните мотиви на делата и секојаш постапува нежно и сожаливо, тука сме исто катастрофа, му е дадено да одлучува за случајот на секоја душа. Така, оние, вика, кои ги критикуваат и осудуваат другите, самите се прогласуваат за виновни, бидејќи истото го прават и тие. Осудувајќи ги другите, ги си изрекуваат пресуда и себе си, а Бог изјавува дека таквиот суд е праведен. На што алудира ова? Сеќавате на текст од Библијата во Матеј, 7 глава? Со каква мерка мерите, со таква ќе ви се мери. Ако критикувате и осудувате, вие самите, фактички самите себе си се осудувате на тој начин, си изрекувате пресуда, а Бог, вика, изјавува дека таквиот суд е праведен. Тој ја прифаќа нивната одлука и врз основа на тоа им суди. Ќе продолжиме вечер. Ова е доволно за да не стави на мисла да си ги провериме мерките, мерилата, да знаеме како мериме, како судиме, да немаме двојни аршини и така натаму, затоа што Господ не спрема за порота, за оние кои што ќе судат еден ден. Нека Господ не подготви уште сега, уште денес, затоа што времето е кратко и, повторно ти кажам, не знаеме до кога ќе трае нашиот живот или кога ќе ни дојде Господ Исус, веруваме брзо. Така да секој ден е ден на подготовка да го искористиме максимално колку што можеме. Нека му е слава на Господа. Амин.